други инвестиции што ќе придонесат за подобрување на условите за живот во сите општини. Почитуван вицепремиер Андјушев, почитуван министер Тимковски, почитуван државен секретар Челику, почитуван заменик директор на агенцијата Селмани, почитувани градоначалници присутни, почитувани медиуми, денеска врачивме 11 договори за реализирање на капитални инвестиции во општините за искористување на средствата од Програмата за рурален развој, и тоа преку мерките подобрување на квалитетот на животот во руралните средини, обнова и развој на селата и мерката зачувување и унапредување на традиционалните вредности во руралните подрачја. Вкупната вредност на овие 11 договори е 1,5 милиони евра, и тоа за реализација на капитални инвестиции во општините Македонски Брод, Новаци, Сопиште, Берово, Виница, Чешиново Облешево, Велес, Крушево, Пласница, Дебар и Кратово. Почитувани градоначалници, доколку сè ви е подготвено технички, веќе од овој момент можете да отпочнете со градба на проектите за кои денеска потпишавте договори. Како ќе се потпишуваат договорите за останатите мерки за кои општините имаат конкурирано и се одобрени како проекти, така ќе може да влезат во инвестиција и нивна реализација. Радува фактот што, како општини, покажавте голем интерес за искористување на средствата преку овие мерки, а некои од општините добија еден, некои два, а има голем број на општини кои што добија и три проекти кои ќе бидат финансирани од буџетот на Владата на Република Северна Македонија. Од денес, доколку имате потреба од средства, можете како општини да користите 20% аванс за реализација на инвестициите. Вкупната сума на одобрениот проект ќе биде исплатена откако ќе го платите ДДВ-то на реализираната инвестиција и до платежната агенција ќе ги доставите комплетна документација за реализираниот проект. Апелирам до сите останати градоначалници од вкупно 80 општини и со близу 200 прифатени проекти да ја забрзаат постапката околу административниот и градежниот дел, сè со цел побрза реализација на капиталните инвестиции и искористување на средствата кои што се на располагање преку Програмата за рурален развој. Со средствата од буџетот, поточно од Програмата за рурален развој и со овие проекти, директно ќе ја подобриме состојбата во рамномерниот регионален развој. Исто така, преку овие проекти го подобруваме и животот на граѓаните во овие средини, а со тоа влијаеме младите да се задржат на родните огништа, да создаваат тука свои семејства, да отвараат, започнуваат или развиваат веќе постоечки бизниси и заедно да помагаат во развојот на руралните средини. Ви посакувам лесна и брза реализација на проектите. Благодарам.